Može. Po 10 godini baranje rabota, mlad probištipijanec Stana Gazda. Fakultetskata diploma je zameni so se meni od zanajet, pa so 3000 evra državna pomoš vek je polovina godina raboti vo svoja slatkarnica. Sam mi diplomiran na metodurški inženjer, kada što post strukava беше малце тешко, меѓутоа познајте од кој што го имам наследено од татко ми, бидејќи ние сме фамилија со традиција. И благодарение на знаењето кој што го стекнав, искуството ете, успеав и да го продолжам, значи да продолжам семејната традиција и така преку проектот на кој денес вработува да и се само вработи. Освен за себе, со отворањето на слаткарницата Ѓоргиев обезбедил работа и за други. Јас сум чи вработен едно од тие од поволностите, така и вработените кои што си тие се вработени. Од активен барател на работа успеав значи, да бидам работник, а преци и собственик на еден ваков објект, каде што и јас вработувам. Во моментов слаткарницата нуди 10 видови сладки и 12 видови бели пецива. За почеток сосема доволно за добра работа и за доволни муштерии. Често значи, доаѓам тука, во ова слаткарница сум задоволен од услугите. Значи, мислам дека е вкусно, дека е квалитетно. Ние сме почести гости тука во ова слаткарница. Мислам дека во последно време се осекаше потреба да се отвори вакво нешто. Има уште две други дали, имаше потреба да се уште една се отвори. Кога се отвори ова, мислам дека е најдобра слаткарница во Пробиштип. Ѓоргиев е еден од 15-те пробиштипјани кои успеале да обезбедат екзистенција преку активните мерки на државата за самовработување. Работата му оди добро, па тој со порака да останатите невработени. Може да ни препорачам слободно, значи да бидат храбри, да не се двоумаци, кој некој што е храбар и силен ќе успее. Така да секој ризик носи и успеси. Подобро е да работиш, отколку да седиш невработен дома и да чекаш некој друг да го реши проблемот. Според евиденцијата на Агенцијата за вработување, работа во Пробишти бараат 1667 лица. Најмалку една третина од нив ги исполнуваат условите за некоја од мерките за активно вработување.